Добар ден на сите, јас сум Душко Илиевски, млекар од Битола. Имам прашања многу до премиерот Груевски, само ќе му поставам две прашања. Диктатурата и насилството на Груевски јас директно го осетив на своја кожа. Груевски, вие лично ме навредувавте дека сум одгледувач на марихуана. Ама се излажавте. Вие го направивте моето земјоделско семејство криминално и мојата фамилија. Сега добив судска одлука, потврдена од апелација, дека сум невин. Ќе ми се извините ли, премиере? Ќе дојдите ли на рочиштата, бидејќи ве тужам за изнесени лаги и манипулации? Ова беше диктатурата која доживеев јас пред 2,5 години директно од Никола Груевски, кој директно ме навредуваше во Битола дека сум одгледувал марихуана. Имам диктатура видено во другите држави како има диктатура, ама од овој режим на Никола Груевски и со фамилијата од МВР, значи овој режим досега не го имам видено, па ни ќе го видам досега.